Мир! На! Парадно, славно! Со полагање на свечена заклетва, 59 питомци и слушатели од курсот за офицери и штабни службеници станаа дел од македонската армија. Заветот дека ќе го бранат територијалниот интегритет и суверенитет на Македонија дадоа 31 питомец и 28 слушатели. Претставува чест да се биде дел од Воената академија, бидејќи тука се стекнувам со врвно знаење од моите професори и спремност и обученост за да бидам дел од армијата. Питомец на Воената академија претставува да бидеш дисциплиниран човек, односно да знаеш да ја средиш својата дисциплина. И очекувам дека нашите професори и старешини ќе ни дадат врвно знаење. Добро е што Академијата е отворена не само за апликантите од земјава, туку и за оние од надвор, вели претседателката на државата и врховен командант Гордана Силјановска-Давкова. Генералот е еден од стратезите на доктрината на автохтоната и автентична антифашистичка народно-ослободителна борба, водена и извојувана со сопствени сили, меѓу кои доминираа младите како вас. Униформите кои гордо ги носите нека ве потсетуваат на одговорноста и вредностите кои ги браните, затоа што вие припаѓате на едно големо армиско семејство, им порача министерот за одбрана Владо Мисајловски. Секој напор што ќе го вложите, ќе ви помогне во вашата трансформација како професионалци, но и како личности. А затоа сум сигурен дека големо влијание ќе имаат и вашите професори и ментори. Верувајте во нив, во принципите кои ги обединуваат и знаењето кое секогаш се подготвени да го споделат со вас. Деканот на Воената академија на 29-тата генерација питомци и слушатели им порача дека дале заклетва пред себе и својата историја, дека ќе ја чуваат Македонија со дисциплина, одговорност и љубов. Вашата поддршка и искрено уверување дека силна армија се гради преку силно образование, се признание и обврска да продолжиме со уште поголема посветеност и квалитет, како што би рекол генералот Апостолски, војската е школа на нацијата. На свечената заклетва во Воена академија Генерал Михајло Апостолски присуствуваа началникот на Генерал штабот на армијата генерал-мајор Сашко Лавчевски, високи претставници од Министерството за одбрана и армијата, претставници од воено-дипломатскиот кор.